Блесна уште една северна звезда од Кина. Точно една година од представувањето, Polestar започна со производството на својот втор модел. Тој, за разлика од Polestar 1, кој е луксузно хибридно купе, е базиран на модуларната платформа на Volvo XC40 и е целосно електричен. Има два електромотора со вкупно 408 конски сили и со едно полнење на батериите вградени во подот може да помине 470 км. Со својот атрактивен надворешен дизајн, Polestar 2 се разликува од се друго на пазарот. Класифициран е како лифтбек со 5 врати, а спуштените линии на покривот и нешто поголемата височина му даваат изглед на купе кросовер. Тоа дополнително е нагласено со малку помасивните браници и со пластиките со кои е обрабена каросеријата, со кои добиваат благо робусна појава. Натрешноста одстапува од овој курс и е сосема модерна со иновативен Android инфозабавен систем. Polestar 2 е развиен иницијално да им се допадне на европските купувачи, заради што располага со интересни технички детали. Меѓу нив се 20-инчните тркала, олин с амортизерите и Brembo со пирачките со по 4 златно-жолти клешти. Тие сепак засега ќе бидат на располагање само во иницијалната лаунч изведба, која ќе чини околу 60.000 евра. Polestar 2 подоцна ќе биде понуден и во основната верзија со еден електромотор, која според најавите ќе има цена од 39.900 евра. Првите испораки ќе бидат направени летово на одбрани пазари во Европа, а ќе следат Кина и Соединетите Американски држави. Оваа шведска компанија од Гили групата, која своето производство го има организирано во Кина, наскоро ќе представи и уште еден модел, Polestar 3, кој ќе биде електричен кросовер.